Театарската представа «Семени приказни» во режија на Ангел Чујлиевски, текст Билјана Сребјановик, ќе им биде на располагање на Кочанци за време на викендов. Станува збор за професионална театарска представа, дипломска работа на режисерот Ангел Чујлиевски. Сценографијата е на Катерина Соколова, актери Јанка Левкова, Нина Максимова, Дени и Благојчо Стојанови. Во представа работиме во копродукција со Факултетот за драмски уметности. Ова е дипломската работа на Ангелчо. Уште еднаш да нагласам дека утре имаме предпремиера, а зад утре е премиерата. Значи, влезниците се ограничени, мора да навестим, бидејќи самата представа се игра на сцена. По напорна работа од повеќе од 2 месеци, актерите успеале да направат една комплексна театарска представа од која се задоволни. Во еден помал простор се случуваат многу комплексни ситуации, пршени семејни приказни, инспирирани од едно општество во кој живеат овие деца. Тоест, актерите играат деца кои во текот на представата играат возрастни. Значи, децата се инспирирани од возрастните и при тоа прават своји семејни ситуации. Илиевски додаде дека голем потфат е да се направи ваква представа во Кочани, затоа што не добиле никаква подршка од општината и градоначалникот Димитровски. Ми е криво што за оваа представа не се одзва и општината Кочани, која што требаше да го земе ова како свој историски настан, пошто после 50 години во Кочани се ствара една прва професионална представа и на кој требаше позитивно да одговори, али тоа е тоа што можевме да го направиме. Без разлика на се, јас мислам дека ние направивме успешна представа, изградивме еден посебен свет во кој сите заедно уживаме, работиме. Мислам, има преголема динамика, преголема енергија, има повеќе приказни што се надополнуваат една со друга. После 6 години пак се враќам да играм во Домот на културата во Кочани. И од една страна ми е многу мило и сум многу среќен. Од друга страна, од сите ситуации и од целата ситуација во градот и од тоа што немаме никаква подршка од општината, ми е малце жал, морам да признам, ама тоа е тоа. И не можам да сватам една работа, се враќам постојано во Кочани и сите млади се жалат дека културно-забавниот живот е на многу ниско ниво, се повеќе и повеќе. И еве една шанса и не знам колку сите знаат дека општината во име на сите млади одлучи дека на Кочани не им е потребен театар. Представата е комплетна приказна која е јасна и за обичниот гледач. Секој на свој начин може да ги открие сите символи, метафори и знаци присутни во представата, која сама по себе нуди многу и представува богат свет во кој актерите развиваат свој систем. Преку представата актерите докажуваат дека театарот не е место во кое може само да се ужива и да се помине време, туку напротив, нуди можности луѓето да можат да се пронајдат себе си.